Прашањето за цар Самуил е завршена работа. Претседателот на Бугарската комисија за историја Ангел Димитров потврди дека заедно со македонските историчари се договориле за заедничко чествување на ликот и делото на цар Самуил. Ами, крачици напред. Това е положението. Цар Самуил? То е завършена работата там. Што значи завршена работа? Ами, направили сме съвместно. Заедничко чествување? Да, да. Дел од бугарските историчари потврдуваат и дека на преговарачката маса е ставено прашањето за македонскиот револуционер Гоце Делчев, но сепак не откриваат во која фаза се преговорите. Бугарскиот премиер Петков не го крие задоволството од постигнатиот договор во комисијата, кој очигледно оди на штета на Македонија, па вели дека напредокот бил огромен. Историската комисија е единствената таа која може да даде на двете влади извештај за тоа за кои личности од историјата е постигнат договор или кои од историските факти може да се заеднички. Јас очекувам во брзо време да излезе комисијата и да каже. Колку што сум информиран, напредокот е огромен, но не ги знам последните информации за тоа за што се согласиле. Се радувам оти од двете страни има дух за заедничка работа и така се постигаат успеси. Со ваквите признанија се потврдуваат информациите за кои алармираа извори од самата комисија за Алфа, дека се подготвува национално предавство, односно со постигнување на договор за цар Самуил, целосно ќе се погазат македонските црвени линии, а решението ќе се движи во рамките на двете разменети препораки. Тоа ќе значи прифаќање на бугарските тези и маргинализирање на македонската наука или поинаку кршење на црвените линии. Македонските власти сѐ уште молчат за тоа која е причината за оптимизмот на бугарската страна, но и на какви отстапки сме се согласиле за да се удоволат бугарските барања.